Dobro večer, poštovani gledači, go sledite najnovotu izdanje na vistite na programata на КТВ Телевизија. Лазарите од Тикве што се надеваа дека ќе ги добијат парите од грозијето предадено пред неколку години, вели Зоран Пешков, секретар во Сдруженијето Напредни Лозари Кавадарци. Нас не беше обечавано, министерот јавно го кажа тоа, дека до крајот на февруари ќе бидат исплатени 2014, 2015 и 2016 година сите винарски визби кои што не е исплатено грозјето. Но после тоа на прес слушнавме дека грозјето ќе се исплати во текот на март месец. Многу лозари се разочарани од ваквиот однос на министерот. Значи, ако се каже до тогаш, значи, треба да се поштува тоа. Сдруженијето требаше да организира протести, да го блокираме с празникот Свети Трифон, но со оваа изјава на министерот, Сдруженијето и другите лозари се одлучија да нема протест, да си го прославиме празникот Свети Трифон, оти тој празник е на лозарите, нито е на винарите, нито е на министерот, нито на градоначалникот. Тој празник е на лозарите. Лозарите треба да си го прослават онака што доликува, а не да нема средства да отидат до лозјето да закроат или еве да излезат сега на Свети Трифон тука да прослават. Лозарите се разочарани. Ако се каже до крајот на февруар, треба да се испоштува тоа, а не после тоа, не февруар, та март, ќе фане и мај месец. Па, ако не се исплатат, ќе имаме штрајковачкиот одбор, пак ќе се вика со станок и мислиме дека веќе тогаш ќе има генерален штрајк, се блокира не само Кавадарци, и Неготин ќе се блокира тука, не Кавдарчани немаат само побарување, Демиркапија, Неготино, луѓето но сега секаде во Повардарие. Само имам уште еден предлог до министерството. Имаме доста јавувања од лозари кои што имаат побарувања пред 2014 година од винарските визби. Што правиме со тие лозари? Дали некако може и тие да се опфанат, зашто лозарите не се виновни за неисплата на грозјето? Тие го дале во регистриран откупен пункт, таа година бил регистриран, а после откупот веднаш отишло во стечај или пак замрел тие пункт. Сакам министерството да ми одговори на тоа прашање, што правиме со тие лозари кои што имаат побарување пред 2014 година. Оти не се лозарите виновни, пак ќе напомнам, одговор од министерството бараме јавно да каже министерот. Денес во манастирот Свети Ѓорѓи беше отворен денот на Вранецот. Денеска во манастирскиот комплекс Свети Ѓорѓи во Неготино се одржа традиционалната манифестација Денови на Вранецот, што всушност представува еден промотивен, дегустативен и продажен настан на дегустација на индивидуални производители на вино, кои што ги изложија своите производи овдека во манастирскиот комплекс. Целиот настан беше збогатен и со раванијада, па присутните можеа да пробаат да вкусат и од овој традиционален производ од ова поднебје. Настанот за отворен го прогласи градоначалникот на општина Неготино, Тони Делков. Почитувани присутни, ви посакувам срдечно добре дојде на традиционалниот промотивно дегустационен и продажен настан Ден на Вранецот на индивидуални производители, кој традиционално секоја година се одржува во рамките на неделата на виното Свети Трифон во прекрасниот манастирски комплекс Свети Ѓорѓи во Неготино. Денеска сите ние присутни ќе имаме можност да дегустираме од едно од најквалитетните и најпознати неготински вина
Вранец, произведено од вредните неготински индивидуални и производители, чиј квалитет од година во година се подигнува на повисоко ниво, збогатено со вкусот на равенијадата. Во оваа прилика би сакал да упатам јавна благодарност до сите индивидуални производители на вино Вранец, кои се вклучија во овој настан, до локалната библиотека и учесниците во подготовката на раванијата. Неуморните неготински пензионери, кои се присутни речиси сите манифестации кои ги организираме, своето учество активно даваат придонес и во остварувањето на целиот овој настан и од основното училиште Гоце Делчев. Ве поканувам во наредните 15-ти на минути заеднички да ја проследиме подготвената пригодна програма, исполнета со поезија и афоризми за виното, а по завршувањето на истата сите присутни ќе може да дегустираме од изложените вина од индивидуалните производители. Ви посакувам во продолжение да поминете пријатни мигови, наедно го прогласувам денот на Вранецот за отворен. Потоа се влезе внатре во просториите каде што се вршеше, се обави дегустацијата на вина. Градоначалникот Делков им додели благодарници на сите учесници, како на индивидуалните производители на вино, така и на оние кои што ја создадоа, ја креира раванијата. А веднаш по овој настан, исто така во овде во комплексот Свети Ѓорѓи, манастирскиот комплекс Свети Ѓорѓи во Неготино, се одржа и мастер клас на виното Вранец, што всушност представува една вертикална дегустација на најпознатото вино од овие простори, виното Вранец. Работилница посветена на климатските промени и активности во лозов насад се реализираше синоќе во Неготино. Работилница за мерки за адаптација на земјоделско производство кон климатските промени и сезонските работи во лозарството се одржа во Неготино во рамки на неделата посветена на виното, а по повод утрешниот верски празник Свети Трифун, кој се смета за заштитник на лозарите. Присуствуваа 70 на лозари од Неготино, Кавадарци, Велес, Росоман, Градско и Богданци. Настанот беше организиран од страна на Националната федерација на фармери, додека предавач беше професор доктор Климе Белевски од Земјоделскиот институт. Пред присутните кои имаа можност да поставуваат и прашања се обратија и Васка Мојсовска, председател на Федерацијата, и Иван Ангелов, член на Управниот одбор. Ние како лозари во Република Македонија и тоа како имаме висок процент на учество во производството на грозје. Во 2017 година индивидуалните земјоделци произведува околу 4 пати повеќе грозје од винарските визби. Затоа токму ние треба да ги креираме политиките околу грозјето. Ние за цело време се залагаме за подобри услови во лозарството, нагласи Мојсовска. Со пешачка патека ќе се поврзат улиците 4 мај и Страшо Пинџур. Се реализира комунално-еколошкиот проект за формирање на пешачка патека со која ќе се спојат улиците Страшо Пинџур и 4 мај. На овој дел од долот ќе се оформи пешачка патека со покривање на коритото. Проектот опфаќа поставување на две линии на пластични корогирани цевки со профил фи 600 мм, шахта, како и решетка за зафаќање на атмосферските води. Освен комуналната, покривањето на оваа делница од Желков дол ќе има и еколошка функција, со што ќе се спречи фрлањето на отпад во коритото на долот, информираат од Обштина Кавадарци. Доушно во формираната пешачка патека, Обштината ќе постави 7 канделабри од јавното улично осветлување за непречено движење на пешаците во ноќните часови. Овој проект ќе им овозможи на граѓаните значително скратување на патот, како и по безбедно движење помеѓу улиците 4 мај и Страшо Пинџур. Втора обука за млади со цел промоција на хумани вредности се реализираше денеска во Црвен крст Кавадарци. Денеска сме тука со Александра да ја одржиме втората работилница од скупно три работилници кои што треба да, односно три обуки кои што треба да ги поминат младинците во секоја општинска организација која што е вклучена во програмата која што е спроведува, односно таа е национална програма која што е спроведува Црвен крст на Република Македонија преку своите општински организации, каде што младинци се обучуваат за тоа како да изработат мали проекти со преку кои што ќе им помогнат на лица на кои што им е потребна помош. И со тоа понатаму младинците кои што ќе бидат вклучени во оваа програма би останале да волонтираат во општинските организации во своите општини каде што доаѓаат.
Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, кој што веќе 20 години го реализира Црвен крст на Република Македонија, ниво цела Република Македонија, и каде што годишно 1000 младинци ја слушаат ова АУК, кој што ние денес тука во Гладарци ќе реализираме заедно со инструкторот Игор. Инаку 30 инструктори во цела Македонија во овие месец дена ја држат истата обука и потоа младите се пуштаат на терен каде што работат на проекти за добробит на заедницата во која што живеат. Што се однесува до Кавадарци, Неготино и Квешијата, ние веќе подолг период сме вклучени во оваа програма преку ученици од основно и средно училиште од Тиквешијата и тие делуваат во заедницата во која што живеат на најразлични проекти. Можам да споменам само неколку, значи тие помагаат на ранлива категорија на население, при тоа собирајќи различни средства необходни за живот на социјално загрозените групи, исто така прават најразлични хуманитарни настани, театарски представи, спортски надпревари, модни ревии, преку кои што собираат средства и ги донираат таму каде што навистина има потреба, со успех го прават тоа, значи донираат пари за операција, донираат пари за деца, за млади, за стари на кои што им е потребно било каква помош. Ние тука ги учиме како да делуваат, а тие потоа ги одбираат своите корисници на кои што вршат една анализа и гледаат што им е најнеопходно за да потоа можат да го остварат својот проект. Возарчанец побара помош од хумани луѓе. Перо Ангелов од Кавадаричкото село Возарци денеска јавно побара помош од хумани луѓе поради сиромаштија. Сопругата ми е болна од рак и со опериран колк, неподвижна е. Пензијата ми е мала и едвам врзуваме крај со крај. Срам, не срам, се одлучив на ваков чекор за да може колку толку да ни се олесни животот. Барем со дрва за огрев да ни се помогне за да ја поминеме зимата, ако не со нешто друго, нагласи тој. Ангелов верува во хуманоста на добрите луѓе и се надева дека ќе им помогнат на стари години. Синоќе беа доделени наградите Пехарот на Свети Трифон. Синоќе во галеријата при Домот на културата Иван Мазов Клима од Кавадарци беа доделени наградите за распишаниот конкурс Пехарот на Свети Трифон за поетски творби за ученици од основните и средните училишта од општина Кавадарци. Настанот е во чест на големиот празник Свети Трифон, а беше во организација на клубот на писатели Тиквешки цветове од Кавадарци, до соработка со Домот на културата Иван Мазов Клима од Кавадарци, библиотеката Феткини од Кавадарци и кавадаречките основни и средни училишта. Вовед во настанот даде директорот на Домот на културата Иван Мазов Климе Александар Малинков. Традицијата се продолжува. Трите културни институции, нивните соработници, поединците, здруженијата на граѓани, творците, уметниците од градот придонесуваат да достојно го обележиме овој наш празник Свети Трифон. Потоа за настанот говореше Вероника Костадинова од поетското друштво Тиквешки цветови. Поетскиот клуб Тиквешки цветови со намера, со цел да ги поттикне младите автори. Веруваме дека има многу млади автори кои што имаат потенцијал и афинитет кон пишаниот збор, да ги охрабриме да излезат, да истапат со својата поезија и да го развиваат своето творештво. Со таа цел го осмисливме и објавивме конкурсот по повод празникот Свети Трифон, кој што е нели наш локален празник, заштитник на лозарите, Кавадарци, нели, Лозарски крај. Конкурсот беше испратен до основните и средните училишта и изборот се вршеше по две категории. Избор на песни од представници, учесници од основните школи и избор од песни од учесници од средните школи. Микица Ивова во име на жирито кажа колку творби беа испратени и по кои критериуми се оценува. Конкурсот, значи, како што рече Вероника, беше распишан во основните и во средните училишта, од кои што може да се каже една солидна бројка, значи околу 52 тројца, значи не ме држите точно на збор, добивме песни, значи автори, во кои што од некои од песните се повторува, значи еден автор неколку песни, а ние не ги знаевме од кои автори се, мислам, песните, затоа што беа шифрирани. Можеше да се препознае затоа што еден автор, например, начинот на пишување, меѓутоа шифрата беше различна.
Од сето ова добивме околу, значи, прво и второ, трето место, значи, од основните училишта, Пехарот на Свети Трифон како специјална награда и во средните училишта. Значи, имаше околу 68 песни, 53 автори, 44, значи, што е многу солидна и успешна бројка за основните училишта, и 21 песна од средните училишта. Значи, тоа е одлично, прекрасно. Нашата улога беше тешка, ние не можевме, значи, имаше доста добри песни. Успеавме да ги доловиме вистинските песни, да им дадеме на децата поголем мотив. Така да ја им честитам на младите автори и се надевам дека ќе продолжат и понатаму да множат и да шират успеси. И на крај беа прогласени најдобрите, чии имиња се дознаа на лице место, бидејќи творбите на конкурсот се испраќа под шифра. Младите поети ги представија своите творби, а за музичкиот дел се погрижија познатите кавадарички рок гитаристи Ристе Димитров и Виктор Кимов. Веднаш по купнат преварите се собра и репрезентацијата за завршната присметка со Романија. Престојниот викенд ќе се одржи завршницата од кошаркарскиот куп на Македонија, а веднаш по завршувањето на турнирот во Гевгелија ќе следува и собир на националниот тим за завршницата на вториот предквалификациски циклус за Евробаскетот 2021. Македонија последниот надпревар го игра на гостински терен против селекцијата на Романија. Дуел за кој селекторот Давидков нема премногу да тактизира со составот, повикувајќи ги клучните играчи од досегашниот дел од групната фаза. Ричард Хендрикс е изборот на Давидков за натурализиран кошаркар, откако одличниот центар го пропушти последниот дел против Косово од семејни причини, но за мечот со Романија повторно ќе го облече црвено-жолтиот дрес. Скратениот список на Давидков ќе биде објавен во наредниве денови, но известно е дека на него повторно ќе нема место за плеймейкерот на Хувентуд Ненад Димитриевич. Македонија моментално се наоѓа на првото место на табелата во својата група, а нашите кошаркари можат да си дозволат и пораз до 14 поени разлика. И со тоа повторно да го освојат првото место, пласирајки се во главните квалификации за Евробаскетот 2021. Романскиот селектор Тудор Костеску минатиот месец го објави списокот на играчи за квалификацијскиот дуел со Македонија. Но, кормиларот на романскиот национален тим се соочи со неочекувани проблеми, поради кои мораше да направи дури три принудни замени пред дуелот закажан за 21. февруари во Плоешти. Па така, Костеску за пресметката со Македонија нема да може да смета на Каталин Бачију, Данијел Јонита и Нандор Кути, на чие место дополнително беа повикани Лукас Тохатан, Мариус Чотлаус и Антон Дијаконеску. Станува збор за играчи кои по квалитет се послаби од оние кои поради повреди отпадна од комбинација, па јасно е дека со тоа се олеснува и задачата на македонскиот национален тим за овој надпревар. Утре променливо облачно со умерен до засилен ветер од северозападен правец, температури до 6 степени Целзиусови. Тоа беа подготвените содржини во денешното издание на вестите. Ви благодарим на вниманието, имајте пријатни мигови со нашата програма.